Почитувани социјалдемократи, ни должите одговор зошто се плаши Хари Локвенец да излезе пред камерите. Зарем треба Илија Јовановски и Сашо Велевски да го бранат? Не е коректно. Првиот има неколку амбуланти што треба да ги менаџира, а и многу пациенти во државната градска болница. Вториот пак има фирма со 11 вработени и не му е дојдено до политика. Господине Локвенец, ако сѐ уште сте кандидат за градоначалник, не ни е јасно на каков дуел во ваше име повикува Илија Јовановски. Со вас, признаваме, не можеме да дискутираме за матни бизниси со државни институции, за имотни листови и лустрација. Но ќе дискутираме за образование и јавни претпријатија преку слики и натписи во весникот Порта, сопственост на вашиот татко. Таму наискрено, вашиот родител има објаснето што значи локалната самоуправа и ВМРО-ДПМНЕ за Прилеп. Во иднина ќе ви испраќаме еден по еден весник, за да ве потсетуваме. Бидејќи вие сте жртвено јагне, ние ви предлагаме дуел со Братко Црвенковски на Алфа ТВ, да се соочиме што имате направено вие социјалдемократите за Прилеп. Впрочем, тоа е исто. Хари и Бранко немаат тајни. Тие се различна форма, но иста содржина. И за крај, каде е вашиот тим што му го нудите на градот? Хари, граѓаните чекаат да ги посетиш и да им објасниш како за кратко време се станува милионер и зошто Прилеп со твојот ментор Бранко Црвенковски го оставивте со рекордни 28.000 стечајци. Ви благодарам.